kome. Ова е протест за подршка на Ирена, протест за кажување заеднички на не на хомофобијата во образованието, протест кој што се залага за слободно мислење и протест кој што го поддржува критичкото мислење. Ова е апел до сите институции, вклучително и со Министерството за образование, да ги повлече итно учебниците и да ги санкционира сите оние кои што креираат и им се дозволува да циркулираат хомофобични содржини. Јас лично да ви кажам, сум овде да дадам подршка на судот, за да може да се спротистави на сите можни политички и други влијанија и на вистина да донесе одлука која што е заснована на законот и на нешто повеќе, на она што представува основен концепт на човековите права и заштита на еднаквоста на секое човечко суштество. Ирена денес ќе биде во судница, бидејќи е тужена за навреда и клевета на авторки на учебници кои што промовираат радикален тип на хомофобија, односно учебници кои што ги патологизираат хомосексуалците и ги дефинираат како психотични, невротични и психички пореметени луѓе. За учебникот Педагогија 1, тоа се авторките кои што денес ја тужат Ирена Цветковиќ, а во оваа серија влегуваат уште неколку учебници за кои што уште претходно е реагирано, вклучително со учебникот Развојна психологија на Олга Шкарич, учебниците на професорот Чадловски кои што се сѐ уште задолжителна литература на факултетите и една цела серија други учебници кои се користат како во високото образование, така и во средното образование. Ако прифатиме дека еднаквоста ни е значајна вредност, ако прифатиме дека толеранцијата, дека недискриминацијата, дека почитувањето на различноста се вредности кои треба да ги промовираме, образованието дефинитивно е детерминирачки фактор во целиот овој процес на промовирањето на ваквите вредности. Имаме конкретни анализи од експерти, имаме конкретни препораки. Со оваа анализа докажуваме дека не станува збор само за еден учебник. Ја добивме спор пред комисијата, беше одстранета една страничка само, меѓутоа во истиот учебник останаа други исклучувачки и дискриминаторски содржини, а постојат и низа други учебници кои што треба да се прегледаат и соодветно изменат, за да се приближиме до идеалот на недискриминаторско и нехетеросексистичко образование. Нивната постапка со вклучување на хомосексуалноста како девијантна појава преку учебниците меѓу нашите деца, како таква идеја, е дел од едно глобално радикализирање на нашето општество последнава деценија, барем, не знам, од 2000-та наваму. Спротивно на сите меѓународни стандарди, значи, сексуалната ориентација или хомосексуалноста се дефинираат на некој чуден и неприфатлив начин, што е една крајност од која мора да се извлечеме за да се движиме напред. Ставот на Светска здравствена организација е како хомосексуалност уште од 91 година е тргната од последната интернационална класификација на болести, односно 10-та интернационална класификација на болести. Ова е официјалното писмо потврда кое што е пратено до Хелсиншки комитет од Светска здравствена организација, а кое што е игнорирано во континуитет. 10-та ревизија на меѓународната класификација на болести, за разлика од 9-та, во која што се уште постоеше ова како расстройство, јасно дефинира дека сексуалната ориентација сама по себе не треба да се смета за расстройство. И кога ќе ја погледате таа 10-та ревизија, значи она што е референтно за нас, вие ќе видите дека никаде не постои дијагноза, што значи дека нема болест, нема расстройство. Спасибо.
Појот од тие две неписмености и тој фундаментализам е практично дисциплинирање, како да кажем, на идните граѓани. Тие го таргетираат моето дете, значи тие учебници. И дисциплинирањето не е празна политичка операција. Таа е секогаш протофашистичка во својата суштина. Гледајте ги сите овие масовни движења десничарски, од, не знам, комунистички, фашистички. Тие секогаш бараат дисциплинирано тело. И еве и одговор колку се истражувањата покажуваат дека се секогаш околу 10% од едно општество. Така, значи ако стрикната хомосексуалност, не зборуваме за овие флуктуирачки сексуалности кои што сите ги колку се сите сме, не? Меѓутоа еве колку се стрикно декларирани до 10%, тоа се 70.000 луѓе само во Скопје. Тие овие учебници ги таргетираат нив затоа што сакаат нив да ги дисциплинираат. Значи на извесен начин да ги стават во таа армија на послушни тела, на таа матрица на хетеросексуалност, па потоа на моногамност, па на хетеронормативност. За потребата од измена на наставните материјали, укажа и извештајот на Европската комисија од 2011 година. Во тој извештај се истакнува дека ЛГБТ заедницата продолжува да биде подложена на дискриминација и стигматизација и цитирам: «Универзитетските и средношколските учебници ја третираат хомосексуалността како болест». Значи, генералниот став е дека не се третира ова прашање воопшто. Е сега, моето мислење е дека не дебатирањето на ова прашање, не третирањето на ова прашање, фактички, за жал, влијае да се цементираат уште повеќе предрасудите, стереотипите, па тоа да влијае после и на дискриминација на лицата со нехетеросексуална ориентација. Сигурно дека некој кој што не е хетеросексуалец, живее во волку хостилна средина кон хомосексуалците, е постојано изложен на стрес. Просто прашањето за сексуални практики, ако не се хетеронормативни, во македонската книжевност немаше се до средината на 2000-тите. Нешто малку, барем според моите сознание, прв пишуваше Александар Прокопиев, меѓутоа на еден таков по неутрален начин, да кажам, за тоа се првите книги од раните 2000-ти, каде што спомнува хомосексуални парови, меѓутоа се преку алузи. А последниве 3-4 години се појавуваат конечно некакви литературни сведоштва за сексуални практики кои што се нехетеронормативни, иако македонската книжевност се срамежлива таа смисла, така што и хетеросексуалните практики ги нема како опис, но етнографскиот материјал, од друга страна па, овие фолклорни истражувања, истражувања на терен, покажуваат дека македонското село, македонскиот град од минатите векови, бите како познава различни форми на сексуално живење. Просто историјата не сака да ги меморира, тоа е па прашање за начинот на кој што архивираме. Иако јас во препораките дадов насока дека авторите имаат обврска, односно треба да се препорача на авторите да направат ревизија во овие спорни делови и да јас сепак останувам со мислата дека штетата која што е нанесена со текстовите во однос на сексуалната ориентација и истовремено овој фаворизирањето на хетеросексуалноста како единствена нормалност во сексуалната ориентација веројатно ќе биде далеку сежна и не сум сигурна дека само со една ревизија ќе може да се направи овој подобрување на спорните делови. И сега ситуацијата е комплетно шизофрена. Вие од една страна барате, нели, ги изложувате студентите на многу експлицитно барање дека не смеат да дискриминираат во својата идна професија, а од друга страна им подметнувате некои ставови кои што директно онака ги принудуваат на тоа одредена група на луѓе да ги гледаат низ призма за која што не знам, мислам, не сакам ни да ја дискутирам. Thank you.
Пето учебници дефинитивно не им е место во образовниот систем во Македонија. Лицемерието на образованието исто така е, мислам, друг пример е конкретно и пример од Сирина Цветковиќ, затоа што таа беше прва која што гласно во медиумите посочи на постоењето на хомофобни учебници, како резултат на тоа беше тужена нели од авторките на учебниците и од авторите или од авторките. И за среќа доби на суд, меѓутоа гледате како се поставува инстанца на суд над судот, затоа што потоа беше на извесен начин и беше забранет влез во академската заедница, што значи дека академската заедница си направи внатре судски механизам со кој што вика. Ние можеби тука постојат лажни фактори, ја не верувам дека тие членови на академската заедница што гласале против, иако така ги има сите предиспозиции да биде дел од академската заедница, не верувам дека тие не знаат дека хомосексуалноста не е болест. Прашањето е дали Македонија во 21. век е поназадна од тоа што го сметаме за комунистичка Кина, затворена, без интернет, не знам, со пристап, со блокирани пристапи до разни извори на информации. Значи, тоа е првата реакција наша, треба да биде таа, да се каже како ова се лажни податоци што се пласираат преку образованието врз нашите деца и да се одговори вака со факти. Постои еден модел кој што сега е на повидок да се реализира и кој што може да биде добар, а тоа е сеопфатно сексуално, воведување на сеопфатно сексуално образование, почнувајќи од основното образование, преку средно до високо образование. Мислам дека е многу значајно да се промовира, фактот дека постојат повеќе сексуални ориентации, за да се излезе од таа предрасуда дека се друго што е што не е хетеросексуално е погрешно, се друго што не е хетеросексуално е заблуда или пак како што кажа во таа крајност да се смета дури како голе. Значи мора да се промовира фактот дека луѓето ипак покрај тоа што имаат различни сексуални ориентации мора да се прифатат како еднакви. Не дека мора да се прифатат како еднакви, тие и се еднакви. Не сум како тебе, немам иста боја, омрак.